Клучот за успехот на една економија е компаниите да бидат иновативни, а работната сила да одговара на нивните потреби. Постои голем јас на пазарот на труд меѓу вештините кои ги поседуваат оние кои бараат работа и потребните вештини што фирмите ги бараат за ново вработените. За жал можеме да кажеме дека ќе нас не сите компании во недоволен број го препознаваат она кое што е потребно да се направи таа симбиоза помеѓу фабриките, помеѓу индустријата со факултетите, односно со високото образование. Младите на факултетите имаат иновативни решенија со апликативна примена во реалниот сектор, но компаниите треба да го препознаат потенцијалот, да ги поддржат да развиваат креативни концепти и да преминат кон дигиталната трансформација. А во странство, бидејќи имам соработка со германска компанија и работиме на доста проекти, во странство е доста популарно, додека во Македонија мислам дека се уште треба време за да се подготват фабриките да преминат кон таа дигитална трансформација. Компаниите мора да бидат подготвени за новото време, бидејќи новите технологии комплетно го менуваат производствениот процес. Луѓето се заменуваат со роботи, онаму каде што може да се постигне подобра ефикасност, помали трошоци и поголемо производство и профит. Па доколку навреме не се инвестира, лесно се испаѓа од играта.